Најдобриот македонски ракометар Кире Лазаров, заедно со агенцијата КМГ Спорт, го промовира вториот ракометен камп, кој овој пат, поради преголемата заинтересираност, ќе се одржи во две смени, кон крајот на месец јуни. Оваа година кампот е интернационален. Учествуваат деца од Данска, Црнагора, Словенија, но најголем дел се од Македонија. На таа тема разговаравме со Горан Гиргоновски, кој ни кажа каква е програмата и кон која насока ќе се движи кампот оваа година. Па добро, да, кажавме и пред малку на пресот, програмата околу вториот ракометен камп на Кире Лазаров ево во изработка, во голем дел е готова, но сигурно дека не е дефинитивна. Кажавме дека оваа година ќе имаме две смени на кампот, од 13 од 17 до 23 и од 24 до 30. Ќе имаме деца од Македонија, ќе имаме деца од странство. Посебно сме горди да кажам дека ете многу брзо овој камп стана препознатлив во Европа, можам да кажам, и веќе имаме деца од Данска, Шведска, Словенија, Хрватска, Босна, Романија. Она што нас не е важно како камп оваа година е да обрнеме внимание на тренерскиот кадар, односно она што оние тренери кои ќе присуствуваат да видат стварно и тренери со свој интегритет и да можат и на учесниците да им го пренесат, но и она што ни е посебно важно да пренесат знаење и на самите тренери кои ќе бидат од Македонија присутни на овој камп, а ќе ги има повеќе од 15. Така да горе долу во таа насока тоа е. Она што друго како инфраструктура и како комплекс го нудиме е стварно навистина одличен. Ќе се потрудиме ова година за еден степен да го качиме нивото на инфраструктура, да го подобриме. Спомна и Кире на пресот дека имаме нов партнер во делот на спортска опрема, да имаат децата врна спортска опрема. Локацијата е иста. И оваа година домакин ќе биде градот Охрид, хотел Аквалина. Да, локацијата е иста, хотелот Аквалина во Охрид на самиот брег на Охридското езеро, кој што има еден прекрасен спортски комплекс, на дополнет годинава и со фитнес центар најсовремен, така да од таа страна мислам дека сме навистина специфични, навистина имаме, да кажам, свој адути и како држава, и како град Охрид, навистина е преубаво, и минатата година имавме неколку деца од надвор кои што дојдоа и навистина беа задоволни и од градот, и тие и нивните родители. Така да навистина очекувам да биде успешно од минатата година. 7 дена дружење, 7 дена забава, 7 дена спорт. Младите ракометари можат да пораснат во вистински професионалци.